Knife! Опа! Дучко, нема е тамо къмчиня седе? Бъркам навак рибите. Дучко, не се драпай с мене навак, ти бъркам риби. Чека. Дедо, ама ова педеров много затегнат, ќе падне, дедо. Дучко, не е педер, тоа е федер. Федер. А шо е педер, педер, педер? Како да ти кажам, сликовито да ме разбериш. Ќе ме разбериш, ти се големиш. Е, ти знаеш што ти јас морналица служа војска, не? Знам. И сум ти кажувал за тие другарот што го има. Да. Е, таму од Хрватска што беше. И завршиме со војската и отидоме после се запустиме на прекокаенски брод. Тоа е многу голем брод и кога се качиш по 6, по 8 месеци море и по година дена не се симнуиш од бродот, се на морето. И таму на бродот се мешки. Знаеш како ти е? И сега кажеш, секој жив човек ти се пресакува ваму таму. Сега има таму часописи, видеоленти, воено, секси филмчиња, знаеш како голи жени. Чиш у ВЦ-то, свршиш там, голем си ти, знаеш како ти е. Арнано, сака мачор и друго нешто да проба, така? Така, да. И вие ме вика цимарите да вече море. Ај, вика, сами сме двоицата у кабинта. Кој че не знаеш у работи, вика, се фрламе петка глава. На кој че му падне глава, тие че го јаде стапот. И јас хазардер сум, така сакам се да пробам. Фрламе и случко мене ми падна првата вечер. Ај си вика, лоша среќа да му имиш мајката. Втората вечер, па мене ми падна. Трета вечер, па мене ми падна. Ама знаеш како, очекуиш, викаш, ќе заврте среќата. Се надаш, човек си. Абе, кој ме зареди два месеца, мене, па мене, мене, па мене, секој вечер. И третиот месец е на вечер, фроме, фрап, и не му падна глава. А, му викам сега, пријателе, му викам да видиш ти. И ова ми вика, ту-ту, ја не играм више. Е, тоа ти е внучко педер. Мамото негово. Капетајц!